24-тото издание на Аутобест Гала наградите се одржа во Виена, каде повторно се собраа највлијателните личности во автомобилската индустрија. За време на доделувањето на наградите откриен е и еден револуционерен нов проект, Аутобест Конквест. Жирито Аутобест ќе ја сподели моќта на гласањето за Best Buy Car of Europe со луѓето од Европа. Не помалку од 650 милиони корисници на автомобили ќе имаат можност да гласаат не само за највисокото европско признание, туку и за други три нови награди кои ги опфаќаат: најдобар дизајн на автомобил, најдобра технологија на автомобил и најдобро искуство со автомобил за корисниците во Европа. За време на церемонијата Аутобест Гала, покрај престижната награда Best Buy Car of Europe, беа доделени награди во осум различни категории, со кои се признава извонредноста во различни сегменти од автомобилската индустрија. Company Best за 2025 признанието го доби BYD, а во име на компанијата го прими Алфредо Алтавила, специјален советник на BYD Европа. Man Best е Арно Белони, директорот за маркетинг на Рено Глобал. Design Best му припадна на Стефан Зилав, главен дизајнер на групацијата Гили. Ѕвездата се врати се додели на Ланча, како и на Рено 5 E-Tech и Рено 4 E-Tech. Со признанието Techno Best се закити Aurabay за технологијата на хибриден систем која овозможува над 1000 километри автономија. Наградата Sport Best му припадна на Валтер Рел, легендата од Германија, два пати светски шампион во рели и амбасадор на брендот Порше. Рено 5 E-Tech е носител на признанието Eco Best, а компанијата смета дека со неа е наградена целата работа на тимовите на Рено и Ампер. Smart Best наградата, посветена на технологиите вградени во возилата, годинава ја освои групацијата Стелантис за имплементирање на ChatGPT. Како шлаг на вечерта беше доделена главната награда Best Buy Car of Europe за 2025, која ја освои Дачија Дастер. Наградите Аутобест се високо ценети како најпрестижни европски признанија, честопати нарекувани Оскари на автомобилската индустрија во Европа и светот, кои ги здружуваат влијателните автомобилски личности од целиот свет. Организацијата Аутобест е независно европско автомобилско жири, сочинето од врвни новинари кои претставуваат 32 земји. За еден автомобил да стане победник на Аутобест, тој мора да ја претставува најдобрата понуда за повеќето европски клиенти. Аутобест користи транспарентен систем на гласање со комплексна матрица од 13 критериуми за да го одреди победникот.